Колку креативноста и уметноста денес влијаат врз нашето психичко здравје? Говориме утринава со психолог и психотерапевт Цветанка Бурзевска за тоа колку е важна гешталт арт терапијата, што представува таа и колку преку уметноста можеме самите, меѓутоа и преку советите од стручно лице, со гешталт арт терапијата да си помогнеме кога станува збор за менталното здравје. Цветанка, добро утро, благодарам што ја прифативте мојата покана, повторно да бидете дел од утринската на телевизија Алфа, меѓутоа овој пат со можеби друга тема и благодарам што не пречекавте топло во вашиот центар. Како сте ова утро? Добро утро, Викторија. Ви благодарам на поканата. Драго ми е што уште еднаш сум дел од вашата емисија. Јас сум добро ова утро, како сте вие? Да, добро, и ние секогаш отворени за соработка и за убави теми да ги доближиме секако до нашите гледачи. Овој пат за гешталт арт терапијата, нешто кое што се поврзува токму со вас како психолог и психотерапевт. Што представува гешталт арт терапијата и ете колку денес е распространета и колку се работи кога станува збор за менталното здравје? Гешталт арт терапија уствари не е посебен психотерапевтски правец, туку спојување на два психотерапевтски правци кои што ги зема апликациите од едната и од другата, ги комбинира и прави така убава синтеза за да можеме да ги погледнеме нашите предизвици од малку поинаков агол. Креативноста како креативност, додека сме помали, нели имаме повеќе креативност и сакаме да цртаме и ни стекнуваат разноразни работи, меѓутоа како старееме, знаете, едноставно не се ставаме во одредена рамка, кутија, каде што ја користиме само кога има потреба. Не сме свесни колку навистина има потреба. Затоа тука стапува на сила, да кажам, гешталт арт терапија, каде што ги зема принципите од гешталтот, значи принципот на сега и овде, на свесност, принципот на лична одговорност и делови од арт терапијата, каде што се спојуваат со гешталтот, односно цртањето, сликањето, вајањето, работа со глина, музика, употреба на музика, употреба на глумење на улоги, значи и така натаму. Не можам да кажам дека доаѓа до брзи резултати, меѓутоа е многу поефикасна за разлика од само говорната терапија. Туку имаш делови каде што се даваш целосно себе си. Не е само свесно, туку работиме и со подсвесниот дел, кој што најчесто подсвесниот дел е оној кој што не создава проблеми во секојдневието. Што најчесто можеме да забележиме ете при сликањето, при цртањето, при слушањето музика и оној музички дел кој што е вметнат во самата психотерапија, кои емоции најчесто ете луѓето ги оставаат на листовите хартија и колку е потребно за тоа да си талентиран, од друга страна колку е потребно па сето тоа да извира од самата индивидуа? Например, еден прост пример, кога ќе кажам да се нацрта стравот и сега обично кога имаме позадина која ни стои дека всушност не знам да цртам, го цртаме за 5 минути и викам тоа е. И тука ги враќам. Ајде пробајте уште 5, пробајте уште 5, пробајте уште 5. Имате 25 минути на располагање да го нацртате стравот. Значи без зборување, само седни, биди присутен во процесот. Значи, гледај што имаш нацртано, што не, слободно додавај, слободно одземај работи, сепак е тој твој страв и на крај дискутираме, интерпретираме. Нема интерпретација, туку самата анализа ја прави тој што го црта. Меѓутоа, како што кажав, со помош на одредени прашања, за да можеме, кои што потикнуваат свесност, за да можеме да дојдеме до одговори кои што нас ни се потребни. Така, кои емоции најчесто ги изразуваме на листот хартија и колку сето тоа е различно од индивидуа до индивидуа, односно доживувањата на емоциите кои што ги пренесуваме на хартијата? Зависи од возраст. Например, кај децата, они обично раскажуваат случки. Што се случило, ама работат и на емоциите како тага, страв, лутина, најчесто лутина во последно време. Исто и кај тинеџерите, кај возрастните, во последно време има многу луѓе кои што доаѓаат со анксиозност, кои што доаѓаат со депресија, затоа што знаеме дека позади стравот може да стои тагата, стои одредена случка или позади
тагата може да стои лутината од некои си минати случаи, од некои си минати трауми, така натаму. Најчесто во последно време го користиме за тоа, меѓутоа не изостанува и оној дел со личниот раст и развој, каде што, окей, немам конкретни емоции со кои што се борам во моментот, меѓутоа сакам да истражам нешто повеќе, да кажам, одредени патерни, зашто влегувам во одредени врски, во одредени работи повторно и никако не можам да сватам што е тоа. Па едноставно имам потреба од одмарање на нервниот систем, од секојдневниот стресниц кој што си го правам и го прават и така натаму, пошто да бидеме реални, поголем делот од стресот си го создаваме сами. Значи помага и со тој вид на емоции да се справиме и чувства, бидејќи сепак човекот едно комплексно суштество, можам да кажем, од емоции и чувства составено, каде што некогаш знаеме како се чувствуваме, некогаш не знаеме. И баш оној момент каде што нема да знаеш како се чувствуваш, едноставно нешто ми е, ама не знам што ми е, седни нацртај, види што ќе излезе. Нешто 100% ќе излезе. Не за џабе рекол Плучик, Роберт Плучик е психолог кој што ги истражувал емоциите и дошол до заклучок дека постојат до 34.000 чувства. Замисли во текот на еден ден колку чувства можеш да поминеш. Од најобичен ден, најдосаден ден, да тргнеш да го пишуваш од сабајле до вечер како си почнал, буквално како приказна, ќе видиш уствари тука ќе станеш свесен низ колку емоции и чувства поминуваш. Ети тоа е пишувањето делот. Можам да кажам делот арт терапија, бидејќи освен цртање, понекогаш даваме да се напише необична приказна или да се погледне малце проблемот од поинаков агол, односно трето лице да го напишеш па да видиш, да пофатиш, пошто друго е кога ќе го видиш пред тебе, друго е кога си ти внатре во него. Да, значи ли тоа дека вие препорачувате можеби да пишуваме и дневник, на тој начин да ги изразуваме нашите емоции, нашите чувства, со тоа што полесно би ни било на ментално поле? Да. Пишувањето на дневник, знаете како, кога сме биле помали, се сеќавам јас дека мене ми било интересно да пишувам дневник, ама од друга страна пишуваш работи кои што те освестуваат, не си свесен во тој момент додека ги пишуваш. Сега, препорачувам пишување и водење на дневник и на своите клиенти и на едукантите кои што се ке мене на едукација, тоа има како задача, мора да го завршат тоа. Едноставно пишуваат дневник за она, како што кажав, најобичен ден како поминал. И тоа се, обично кога пишуваме дневник, можеме да се водиме од моменталните чувства, па тука да употребиме и колажи од весници, со цртање, со пишување, не само стрикно класично пишување, или пак, например, да одиме со конкретни задачи. Например, не знам сега дали смем да спомнам за една програма која што има, која што се водат според одредени задачи, на секои 3 дена добиваат по една задача, каде што ќе треба да ја завршат. Тоа е невропсихологија со психологија и арт терапија споено. На тој начин е програмата, која што е освен за личен раст и развој, добра е за анксиозност, добро е да разбереш одредени шеми, патерни и ти помага да го регулираш твојот нервен систем, бидејќи секоја задача е направена според нашиот централен нервен систем како реагира. Така да препорачувам на кој што има можност и кој што сака да проба, нема ништо да изгуби, туку напротив може само да добие, може да добие ослободување. Како се одвива една терапија, односно една гешталт арт терапија? Значи ли тоа дека се групни ваквите терапии, како работите со клиентите? Може да бидат и индивидуално и во група. Индивидуално нормално обично сесијата трае од 60 до 90 минути, зависи нели како ќе ни почне процесот, најчесто е 90 минути, поради тоа време што го давам за да се внесеш во вежбата, како што кажав, за да можеш да истражиш повеќе, за да можеш да стапиш во контакт со себе, бидејќи ако не стапиш во контакт со себе за 5 минути ти не можеш да стапиш, ти ќе ја нацрташ колку јас да ја имам, меѓутоа ти нема да ја осетиш. И затоа индивидуално ниво имаш едни придобивки, во група имаш други придобивки. И обично групите со овој вид на терапија се мали. Зборам 5-6 луѓе се максимум. Обично се 5 луѓе. За да може да им посветам на сите внимание, за да може тие да си посветат внимание, за да може да се запознаат подобро. Имам неколку такви групи кои што траат и до 4 месеци и кој што програмата е истражена дека делува врз намалување на стресот, анксиозноста и врз подобрување на емоционална регулација, идентитет и
самосвеска и возрастни. Така да има доста програми и доста бенефити и од индивидуалната и од ова. Сега, на некои кои што имаат поголеми проблеми како клопчиња, што викам, што ми доаѓаат со повеќе чувства, со повеќе животни предизвици собрани во едно, тие обично препорачувам индивидуално да доаѓаат за да го можат да го размислат малце од малце тоа клопче, да видат кој што, како, каде и зошто е. И подоцна, ако сакат, може да продолжат на групна терапија. Обично на групна доаѓаат оние кои што сакаат да истражуваат. Значи да се спознаат себе си, да се разберат и така натаму. Во интерес на времето, Цветанка, многу ви благодарам што споделивме малку повеќе за гешталт арт терапијата, меѓутоа и за сите предизвици со кои што се соочуваме денес во овие летни месеци, летни денови, кога станува збор за менталното здравје. Ви благодарам што говорите јасно и гласно на сите овие теми кои што верувам нема кого не го засегаат денес во ова брзо секојдневие и брзо живење и делување. Така, ви благодарам уште еднаш на поканата и метубав ден. Да, почитувани тукму за гешталт арт терапијата, односно спојот помеѓу креативноста, уметноста и психологијата и незините придобивки, меѓутоа и за сите предизвици со кои што денес се соочуваме со менталното здравје. И сутринава говорев со психолог и психотерапевт Цветанка Бурзевска. Се надевам дека бевме интересни, дека споделивме малку повеќе за овие теми и дека допревме до сите вам. Вовде ве поздравувам и ќе ви се заблагодарам за вашето внимание.